За месец и пол ова е моја девета посета во Прилеп и Прилепскиот регион. Денеска планираме што повеќе пунктови да посетиме, можеби некои околу 30, но исто така сакам да кажам дека инспекторите се цело време на терен. Морам со вас еден податок да споделам. 2015 година, што се однесува до тутунот, инспекторатот имал 1432 надзори инспекциски. 2016 758, 2017 3440, 18 2850, 2019 2990 и сега непотполни со завчера 364 во 2019. Што значи, инспекторите се постојано на терен, не е точно дека не се, тоа може да и вие, еве, секој ден ве повикувам. Ние разговараме со откупувачите, што подолго да бидат откупени пунктови, да отворени пунктови и се разбира по некој период, кога веќе нема да има прилив, да има дежурни пунктови, нема да биде. Откупот трае до 29. Купени се 96,2%. Ова е податок од сабајле од 9 сат, сега се менува. Значи, некаде денеска сигурно 97% ќе биде од договорените количини и ние сме постојано на терен. Сигурно дека со откупувачите разговараме после петок да има во нивна близина на неколку километри дежурни пунктови, така да цело време ќе им стоиме на располагање и на откупувачите, се разбира, и на производителите.